Како може он да извади толкава риба? Сега, тоа е целиот проблем. Како да им објасниш, како? Значи, ја не сум некој паднат од Марс, прво. Сум направил грешки ненормални. Ми кинал како, што да ти кажам, ужас. Сум ставал конци, монци, вакви, трски, мрски, све сум, неколку утки сум имал, не, да живците да ги скинеш. Огромни сум. Арно ама сум го нашол чарот од искуство. Од обала сом таков не можеш да извадиш. Реално, да кажем. Затоа што си ограничен во движење. Така, Ќе ти го земе цел конец. Не за друго. Мора да го пратиш. Мора, има дрил јак, толку и спор дрил. Многу, се што е поголема риба од 50 кила, е полесно да извадиш него сом од 20 кила. Од 15, од 10. Ова кога ги фати, прави трга и не е она. Ово е незадржлив, само, а многу предвидлив. Не влага у закачки, ги врти кривините, Сигурен. не ти се пика вама, Не е као крапот. Не ќе да се удри од ништо. Не, нема кај да заглаи у закачки. Сигурен е господар. И сега тајните се, не ги кријам тајните. Не, нема што да. Значи, тука ми е чамецот, тука ми е ударот, све е рипам во чамец. И го пратиш. Чамец ми е заглавен само на весло. Вака. Рипам го, откачувам и тргам. И сега не го ни палам моторот. Почнува борба. И почнува борба. И он ме вози се, ја само го држам, он иде мене. Не стигнеш ете. Тоа е више кефој. Пиво си пиеш и идеш со него. И да, јаш и он те вози, те вози. Те вози и застанува, легнува, готово, не може. Цело време сака да се одмори. Фората е да не му даеш да се одмори. Да го држиш нонстоп да. Ако го оставиш 5 минути да се одмори, рачунај пола сат имаш плюс. Ќе продолжи. Ќе продолжи. Да го вадиш. И фората е да имаш сега 50 конец барем. За да можеш да го дигнеш, он не дава отпор кога ќе се. Да, ама тежината, да. Самата тежина му ја дигаш сега ти. Дигаш, дигаш, Да. он стои вака. И доаѓа, доаѓа, доаѓа до врв, ќе осети дека на површина. Да, и тогаш, ама тогаш си спремен, така ќе го пушташ, он пак ќе отиде. Значи, поново нурнува, да. Да. Е, сега нурнува, не оди вамо тамо, тука, само нурнува на исто дно место. И легнува. Пак го дигаш, пак, јојо го играш. Колку, три-четири пати? Јојо, два-три пати. И он веќе не загнурува до дно, па вториот пат. Кругови. Помалку заронува, па третиот пат уште помалку и после ќе излезе на површина и ќе врти и ќе се нервира. И после е твој сомот, затоа што треба само да имаш живци да не те фаќа паники никакви. Ќе дојде, ќе си легне вака, како ќе се преврти и ќе си седи така како ги да ти е жал и ќе си го извадиш. Е, сега кој ќе ти помогне да го кренеш од чамец, тоа е фората. Да, како ќе го префрли. Е, и тоа. И треба да го пазиш како. Или ќе го вржеш како старецот и морето. И тоа да не го влечеш на стомак, ќе му пукнеш тоа жолчка. Жолчката, ќе умре. Да. И ќе не можеш да го чуваш. Ќе треба да си одиш. А вака ќе фатиш уште еден, зашто орото трае.